Истата сам и јас што се мачам, сине. Знам како е тешко. Поминаа точно 7 месеци од големата трагедија што се случи во дискотеката Пулс во Кочани, а нејзините последици понатаму се чувствуваат во Штип. Граѓаните велат дека болката не поминува, а сеќавањата на таа ноќ сѐ уште се живи. Многумина со тешко срце зборуваат за случувањата, наведнуваат поглед и велат како да беше вчера. Градот и понатаму тивко жали, а трагичната случка останува длабоко врежана во свеста на сите. 7 месеци подоцна болката во Штип не стивнува. Жално е, сине, жално, та прежално. Правда, не знам. Нема, у нашата држава нема правда, сине. Истата сам и јас што се мачам, сине. Тешка работа. Тешка, што се гледа, што и гледам, тешка работа. До сега требаше да биде. Што биде? Сега една година нема ништо тоа. До сега толку време да биде, не се, треба да се сврши работа, да биде. Знае се кои се виновниците. Те градоначалници не ли го знаеле тоа што е да биде до 30 години да нема ништо? Не знаел, вај бил, ваа Македонија ќе пропадне на нула. Па ја тега 84 години, јас сум сам. И внуко, и синот си избега во Германија. Жално ли? Не жално, да, човек да плака. Не се тие малку. Тоа, како што кажавте, види, тоа не е, господине, не е тоа објект за веселба на младите. Тоа е едноставно пленја, штала е тоа, ништо друго не личи тоа. Не да мислам, него ќе речам сигурно дека тоа мора да се тоа најде, да се реши тај проблем и тоа у затвор. Тоа не дај Боже никому, тоа е потешко, не може да биде тоа. Не дај Боже на дом за него, фамилијата, така е. Абе, да не дај Боже на никој тоа да се деси. А не би нашата правда и тешко е. А, не се мешам у тие работи. Не е убаво, важно за родителите. Се најде ли правда, да мислите? Нема, не. Граѓаните на терен велат ништо не е исто од таа ноќ. Некои со солзи во очите, други со стегнато срце. Но сите со истото прашање: ќе има ли некогаш правда? Никој пат. Што е бе тоа, штала ли? И сега вај бил кај, они се знае кои се криви. Тоа личи на штала што крави чуват. Крави што чуват, само на штала може да биде. Тоа не може да биде, да биде на што личи тоа. Кој знае, оваа држава, кој знае. Може би ќе се најде, ама ќе закасне малку. Дека не може да издржат. Тоа не е повратно. Тешко, лошо. Многу лошо. Па треба да се најде. Треба. Не е решено, а треба да се реши. Многу тешко. Инаку, во трагедијата во дискотеката Пулс во Кочани загинаа вкупно 63 лица, а околу 200 беа повредени. Родителите на починатите секоја сабота маршираат низ кочанските улици барајќи правда за своите чеда, кои катастрофално го изгубија животот на кобниот 16 март.